Така што еден. По 14-ти пат се собираме на ова место да одадеме должна почит на еден наш сограѓанин кој што трагично го загуби својот живот и ние и натаму во негова чест го организираме овој меморијален турнир. Тоа е вашиот и нашиот другар Сокол. Општина Карпош има задоволство да го поддржи овој турнир и оваа манифестација од едноставна причина што вие како граѓани, жители на Општина Карпош, покажувате извонредни организациони способности, не само со оваа манифестација, туку и со низа други манифестации. И тоа само покажува дека оваа местна заедница Карпош 1 дека живее, дека граѓаните се дружат меѓу себе и дека се подготвени да го делат и доброто и злото и дека се подготвени да се сеќаваат на сите своји сограѓани, сите оние кои што дале придонес за развој на оваа местна заедница. Од тие причини нам како општина ни е задоволство да го поддржиме овој турнир со 600.000 денари и да овој центар кој што е изграден со трибини да го направиме за потребите токму на овој турнир. Јас се надевам дека овогодишните натпревари ќе се одвиваат во извонредна спортска атмосфера, ќе победи најдобриот, ќе победи спортскиот дух и од тие причини би сакал уште еднаш да ви посакам убави спортски игри, да има добри натпревари, возбудливи натпревари и да се одвива се во најдобар вид. Со тоа овој турнир го прогласувам за отворен и уште еднаш ве поздравувам од името на општината. Благодарам. На 14-тиот меморијален турнир Сокол пред почетокот сме на официјалниот дел, но секако пред секој официјален дел има и ревијален дел, нели? Оваа година на ревијалниот дел за прв пат ќе настапат легендите од фудбалските екипи победници на Сокол во претходните 4 години и легендите од фудбалскиот клуб Вардар и бивши репрезентативци на Македонија. Екипата предводена од легендите на фудбалскиот клуб Вардар Ориџинале ќе ја предводат Зоран Јовановски, Адриан Нухиу, Жанко Савов, Жарко Серафимовски, брани Саша Илич, потоа Коки Аврамовски и така натаму, овој Тодоровски, Саша Тодоровски и така натаму, сега во моментов не ми текнуваат другите. А сакам да напоменам дека ова е онаа права екипа од Вардар Ориџинале, велам, заради тоа што не е како овој денешен Вардар Мршевци, а екипата на легендите на Сокол ќе ја предводат Маки Петковски, Горан Пандилов, Агрон Салиу, Мац Петровски и Саше Јовановски. Верувајте дека како 14-ти пат и како организатори сме презадоволни од тоа што ни се случи во оваа година. Значи, ќе повторам, најголем награден фонд до сега, огромен број на екипи, за прв пат футсал турнир за дечиња и се надеваме дека оваа година ќе биде одскокна штица за наредната, кога овој турнир ќе стане првиот меѓународен турнир во Република Македонија во мал фудбал.